Кога ние стартувавме како влада со недостаток од 2000 вработени, до денеска може да се пофалиме дека се обезбедени согласности за 1025, а тоа е за година и пол. И навистина ме радува фактот што еве последната согласност која што ја пуштивме вчера до сите граденки во Република Македонија се обезбедени нови 126 вработувања. И со тоа правиме вкупна бројка од 1025, но не е важно само да вработуваме и да го тој кадар така збогатуваме во градинките, тука е важно дека ги зголемуваме платите, ги зголемуваме за 5% платите во градинките од една страна. Но Министерството работи на посебна програма за професионален и кариерен развој на воспитувачите и негователите и стручниот кадар во градинките.